Скопскиот јавен превоз четврта деценија чека на инвестиции со кои ќе се зголеми неговата брзина, капацитет и удобност за патниците. Сообраќајот во Скопје е загушен од околу 170.000 регистрирани возила на улиците, во чии долги колони се заглавени градските автобуси. Сообраќајниот метеж од година во година расте, а заедно со него се намалува интересот за користење на јавниот превоз. Податоците на ЈСП Скопје покажуваат дека брзината на превоз на автобусите опаѓа низ годините. За сметка на ова, бројот на патници што го користат јавниот превоз непрестано се намалува. Градските власти во соработка со владата се одлучија да градат брз автобуски систем, БРТ, во Скопје, за да се зголеми бројот на граѓани што користат јавен превоз. Во идните две БРТ линии во Скопје треба да се инвестираат над 70 милиони евра. Со воведувањето на трамвајот на Тркала треба да се изменат трасите на постојните автобуски линии. На тој начин, јавниот превоз во иднина ќе треба да стане брзо, комфорно и ефтино средство за патување за граѓаните. Со изградбата на првата БРТ линија од Ѓорче Петров до Ново Лисиче ќе може да се патува за само 35 минути. Движејќи се по физички одвоена траса од останатиот сообраќај, БРТ возилата за 50% ќе го намалат време траењето на патување. Експертите бараат од надлежните власти да ги земат во предвид нивните стручни мислења. Најпрво да се проучат сите можни решенија за масовен превоз во Скопје, а потоа да се одбере кој систем е најсоодветен за јавниот превоз. Доколку властите се сигурни дека БРТ е најдобриот систем, тогаш неговата брзина на превоз треба да биде над 25 км на час. БРТ линиите да имаат загарантирано одвоена траса, во чии ленти нема да можат да се приклучуваат други возила. За трамвајот на Тркала да се воведе нов семафорски систем на раскрсниците, со кои автобусите секогаш ќе имаат зелено светло и предност во движењето. Експертите подсетуваат дека БРТ не би можело да биде ефикасен доколку не се решат тесните сообраќајни грла во Скопје. Мостот Обединети нации во Карпош 4 треба да се замени со нов двоен мост. Строгиот центар на Скопје треба да прерасне во пешачка зона со дозволено движење единствено на БРТ возилата. Транспортниот центар да прерасне во јазол, во кој јавниот превоз ќе се интегрира со меѓуградскиот автобуски и железнички превоз. БРТ линиите да бидат почетна и крајна точка со кој јавниот превоз ќе се поврза со постојната железничка мрежа за иден развој на градско-приградска железница во Скопје.